одамна е нападнат најголемиот извор на кислород, парк Шумата Водно, каде во моментов почнува нова битка. Тука под број 1 нема пат, под број 2 и да се прави тој пат, теренот е стрмен. Втор пат годинава овдешните жители алармираат за контроверзниот план за проширување на соседството. Как изглежда отстрани спора между Софија и Скопје? Ми јавно че Българија не успява да објасни својата позиција, но можем да се зададеме вопроса дали тази позиција изобшто е објаснима. Мора да го вратиме единството во партијата, кое што произлегува од резултатот на последните локални избори. Најавувам нови 17-ти конгрес, нова политика, нов концепт на земништво, наречен нов договор. Навенцијата кркојн летер дhe пластик на контенјер ме автомет të импровизуар dhe памбројхе. Таран dhe колегот e ти канë në диспозицион автометет електрике екологике. Често пати имаме проблеми, да речам, пред извици, пред потенциалните инвеститори или донатори, затоа што не можеме да докажеме дека нашето действување е всушност наклонето кон социјално предпријатие.